Тиранската декларација подпишана од албанските политички партии влезе во собранието. Ејуб Халими, пратеник од ДУИ, во име на новото парламентарно мнозинство ја изнесе тиранската платформа на собраниската говорница. Првата точка, како што рече Халими, е постигнување на целосна рамноправност во согласност со Охридскиот договор и Уставот. Првата точка е постигнување на целосна рамноправност согласно Охридскиот рамковен договор и Уставот на Република Македонија. Правилно спроведување на принципот на мултиетничност во Уставот на Република Македонија, каде албанците се сметат како државотворна нација, поддржување на секаква правна и уставна иницијатива која ја зајакнува националната рамноправност на албанското население. Мислам дека, верувам дека немате ништо против рамноправноста на заедниците во општеството. Постигнување на целосна јазична еднаквост, употреба на албанскиот јазик во сите нивоа на власта и гаранција за неговата примена како фундаментално и уставно право. Уставот на Република Македонија треба да утврди дека македонскиот јазик и неговото кирилско писмо и албанскиот јазик со неговото писмо се официјални јазици во Република Македонија. Халими пред пратениците додаде дека според платформата треба да има сеопфатна дебата за знамето, химната и државниот грб на Република Македонија, со цел државните символи да ја рефлектираат општествената мултиетничност и мултиетничката рамноправност. Тој додаде дека треба да се постигне целосна јазична еднаквост, употребата на албанскиот јазик на сите нивоа на власт и гаранција за неговата примена како фундаментално и уставно право. Усвојување на резолуција во собранието на Република Македонија со која што се осудува геноцидот врз албанскиот народ во Македонија во периодот од 1912 до 1956 година, рече Халими. Преземање на афирмативни мерки за обезбедување финансирање на албанските културни институции на централно и локално ниво. Создавање на една централна институција за унапредување на јазиците на заедниците која ќе обезбеди подготовка на преведувачи, уредници и предавачи. Решавање на спорот со името согласно со европските вредности и принципи на меѓународното право. Усвојување заедничка и обврзувачка резолуција во собранието на Република Македонија со која владата на Република Македонија се обврзува активно се вклучи кон решавање на спорот со името. Вклучување на албанците во работната група за директни преговори со Грција. Добри односи со соседите, вклучување на албанците во работната група за директни преговори со Бугарија, соработка со Косово и Албанија за интегрирано гранично управување и отворање на нови гранични премини, брза интеграција во НАТО и во Европската унија, исполнување на горе наведените точки ќе го деблокира патот на Македонија кон целосна интеграција во НАТО и отворање на преговори за членство во Европската унија. Според пратеникот на ДУИ, платформата предвидува постигнување на економска рамноправност и општествена благосостојба, особено преку рамномерен регионален развој. Создавање на едно министерство за политички систем и односи меѓу заедниците како надлежен орган за почитување на правата на заедниците и потикнување на економскиот и социјалниот развој во неразвиените подрачја. Дозволете да завршам, ова е во интерес на сите. Остварување на правична застапеност во органите за безбедност, војска, разузнавање и правда. Остварување на правична застапеност во сите нивоа на централната власт, како и во јавните служби или предпријатијата со јавни акции. Халими додаде дека платформата предвидува целосно расчистување на прашањата и судските постапки како Сопот, Бродец, Монструм и Куманова преку една анкетна комисија или меѓународен независен орган. Од собраниската говорница беше посочено дека платформата содржи решавање на спорот со името во согласно со европските вредности и принципите на меѓународното право. Во делот на добри односи со соседите Халими изјави. Вклучување на албанците во работната група за директни преговори со Бугарија, соработка со Косово и Албанија за интегрирано гранично управување, отварање на нови гранични премини, брзата интеграција во НАТО и во Европската унија беше последната точка од платформата која што Халими ја прочита пред пратениците. Охридските убавини и одбележија промовирани пред туроператори, туристички агенции, медиуми, представници на Руската асоциација на туроператори и Федералната агенција за туризам. Делегација на Општина Охрид, предводена од градоначалникот Никола Бакрачевски во соработка со Амбасадата на Република Македонија во Москва, деновиве вршат промоција на Охрид во Москва. Главната промоција се одржа денеска во хотелот Голден Ринг во Москва.
Охрид е вековна ризница на цивилизации, отворен музеј, но и најпознат туристички центар на Република Македонија. Град кој заедно со Охридското езеро, едно од трите најстари во светот, е под заштита на ОНЕСКО и се препознатливи како топ туристичка дестинација во светот. Истакна во промотивното обраќање во Москва пред туроператори и туристички агенции, медиуми, представници на Руската асоцијација на туроператори и Федералната агенција за туризам, градоначалникот Никола Бакрачевски. Град во кој очекуваме да имаме што повеќе посетители од Москва и од Руската Федерација. Ве уверуваме дека кога ќе стапнете во овој древен град, веднаш ќе го почувствувате неговиот дух и ќе посакате да слушнете и да уживате во дел од убавите приказни, поврзани со нашето вековно и заедничко себе препознавање. Според домашни и странски научни експерти и истражувачи, во древниот Охрид над 7000 години имало континуиран живот на човек. Бакрачевски додаде дека континуираниот живот во Охрид се подкрепува со бројни материјални остатоци кои зад себе ги оставиле бројните цивилизации, па затоа со право се вели дека во Охрид секое камче има своја приказна. Инаку деновиве делегација на Општина Охрид, предводена од градоначалникот Никола Бакрачевски, престојува во Русија, каде што се врши промоција на нашиот град и земја пред 50-тина представници од туристичкиот сектор во Русија. Промоцијата се врши во соработка со амбасадата на Република Македонија во Москва. И додека Охрид активно се промовира на светскиот туристички пазар, соседна Струга се чини како да назадува во тој поглед. Согласни со тоа се и туристичките работници од овој град, кои што во тоа ја гледаат и главната причина зошто Охрид е чекор понапред во развојот на туризмот. Струга во последните неколку години го губи чекорот со Охрид во делот на туризмот. Со ова се согласуваат и туристичките работници од овој град, кои сметаат дека тоа се должи на маркетинчката кампања во која Охрид предничи. Во секој случај Охрид е поголем град, има повеќе да понуди. Неговата историја е побогата, за разлика од Струга, и сето тоа е искористено во маркетинг и пропаганда. Охрид добил примат. Струга треба паметно тоа да го искористи. Туристичките работници велат Струга има што да понуди, но за жал ресурсите кои што може да се понудат не се доволно искористени. Напоменуваат дека потребно е сите субјекти да работат на надминување на тој проблем. Тука веќе е на вкупната заедница е тој проблем. Нас, агенциите, локалната самоуправа, вкупната туристичка понуда, значи ги спомнавме хотелиерите, угостителите, сите мора да действуваме фронтално, за да може Струга не само како викенд дестинација да понуди потреба на оние кои што ќе дојдат да останат подолго време, значи да не останеме само на оние патници кои доаѓаат со чартер летови. Став на туристичките работници од Струга е дека Охрид и Струга треба да се нудат како еден пакет на странскиот туристички пазар. Расте бројот на туристи во Македонија за 20%, ако нема проблеми поради политичката состојба и мигрантската криза, очекува туристичко-гостителската комора при Сојузот на стопански комори на Македонија. Раст на бројот на туристи во Македонија за 20%, доколку нема проблеми поради политичката состојба и мигрантската криза, очекува туристичко-гостителската комора при Сојузот на стопански комори. Главен адут на Македонија пред странските туристи се прифатливите цени. Има огромен број на неопределени туристи во Европа и Русија кои што занемаруваат некои дестинации. Мислам дека како дестинација може да привлечеме дел од тие гости. Ако минатата година имало 856 000. Сметам дека годинава треба да очекуваме над милион гости, ако се биде како што треба. Се надевам дека нема да има проблеми со ситуацијата, со мигрантската криза, со протести. Истакна председателот на туристичко-гостителската комора Аркан Керим. Туристите дизајнираат свој патувачки пакет, ги користат услугите и се обраќаат и функционираат на поголем радиус. За краток период обиколуваат повеќе дестинации. Значи све се сведува сега на дигитализација и модерни технологии во туризмот. Искуствата од регионот исто така ни налагаат да се размислува и во правец на формирање на општински туристички организации.
значи регионални туристички организации, дали општина или регион, кои ќе работат на квалитетна промоција на туризмот. Од туристичко-гостителската комора при сојузот на стопански комори за подобра промоција предлагаат формирање на регионални туристички организации во кои градоначалниците ќе ги субвенционираат или ќе им дадат поттик на локалните хотелиери да инвестираат и да ја збогатат туристичката понуда. Од туристичката комора апелираат да се реши проблемот, да се спроведуваат поголеми контроли и да се сузбие нелојалната конкуренција, особено со човек фирмите. 7 дена одмор во Македонија ќе ве чини како вечера во Дубровник и затоа сме многу интересни како дестинација. Имаме прекрасна кујна и природа. Кога се ке се спои, луѓето уживаат, рече Керим. Керим потенцираше дека евидентно е зголемен бројот на туристи од Азија. Престојуваат само со две ноќевања, а за поголем ефект треба да се привлеча минимум 4. За година 2 може да се очекуваат и многу туристи од арапските држави. Катар, Бахрејн, Иран, како и од Казахстан. Здружението Еден одржа консултативни средби со затегнати чинители во Охридско-Струшкиот регион, а како дел од проектот Заштита на природата во Национален парк Галичица, Бајка или реалност, кој што е поддржан од ИПА-2, механизмот за граѓанските организации, спроведуван од Евротинк Екосвест, реактори Зенит. Целта на проектот е да се направат анализа на потребите и мислењата на сите засегнати чинители, како и правна анализа на сите домашни и меѓународни акти поврзани со Националниот парк Галичица, како и изнаоѓање на решение за одржлив развој на регионот. На конститутивната средба со граѓански организации присутни беа организации од Охрид и Струга. Се истакна огромниот проблем кој Охрид и Струга го имаат со отпадот, несовесно фрлање отпад од граѓани и потфрлање во неговото чистење од страна на јавното предпријатие Охридски комуналец, како и проблемот со дивите депонии кои што ја загадуваат животната средина. Се посочи и опасноста од контаминација на водата за пиење од дивите депонии. Граѓанските организации како проблем го посочија и непостоечкиот план за управување со крајбрежје, како и недоволна комуникација помеѓу граѓанските организации во регионот. Сите присутни беа согласни дека итно потребна еколошка едукација во училиштата. Конститутивната средба со граѓани во Охрид на наше изненадување беше најслабо посетена, што укажува на немање интерес кај локалното население за учество во носење одлуки во значење за квалитетот на живот. Сепак присутните ги посочија отпадот и брзото непланско градење на нови објекти на сметка на комплетно уништување на зелените површини како причина за уништување на природата и загадување на воздухот во Охрид, велат од Еден. Оттаму додава дека на конститутивната средба со државни институции присутни биле представници од општините Ресен, Охрид и Струга. Сите општини го посочиле отпадот како огромен проблем на овој регион. Од општина Охрид смета дека проблемот е неусогласеност на законите и недоволна комуникација и координираност помеѓу институциите. Овие три конститутивни средби ќе завршат со финален настан во април, каде ќе бидат презентирани социоекономската и правната анализа на прашањата за заштита на природата на Галичица. Владата на Република Македонија преку Министерството за образование и наука спроведе постапка за набавка на индустријски машини за перење и сушење на алишта за потребите на сите студентски домови во државава. Студентскиот дом во Охрид доби 3 машини за перење и исто толку машини за сушење на алишта. Во студентскиот дом Никола Карев во Охрид пристигнаа 3 машини за перење и исто толку машини за сушење алишта за потребите на студентите. Според директорот на домот Маријан Ристески се прават последните подготовки за да можат овие апарати деновиве да бидат ставени во функција. Со оваа набавка значително ќе се подобрат условите во однос на одржувањето на личната хигиена на самите студенти. Значи, како што кажав, тие ќе бидат исклучиво наменети само за нивните потреби, ќе работат на база на жетони. Секој студент ќе си има одреден број на жетони, кои што то во текот на месецот ќе треба да ги искористи. Машините се веќе пристигнати во домот, се инсталирани пред неколку дена, направено е пробно опуштање, моментално се работи на сондажа со студенти и правиме некој анкетен прашалник да видиме како би било најдобро да го заеднички со советот на студенти да направиме некаков правилник за нивно користење.
Во студентскиот дом Никола Карев се очекува да пристигне и новиот мебел инвентар, што исто така е распределен преку постапката на Министерството за образование и наука. Процедурата е завршена, а избран е економски оператор кој ќе врши достава на мебелот. До крајот на месец мај се очекува да и нашиот студентски дом добие одреден мебелот од оваа јавна набавка. Значи, планирани се некаде околу 120 нови кревети и душеци. Планирана е замена на целокупниот мебел, односно гардероберите. Тие се стари некаде преку 50 на години. Значи, со сите во 90 собик имаме нови гардеробери. Планирано е да се донесат 250 столчиња, значи, за потребите на самите студенти, околу 60 на бироа. Државниот студентски дом Никола Карев со собствени средства во 2012-та и 2013-та година се поднови со 130 нови кревети и душеци, со комплетно нови клуб маси и надкасни. Домот има капацитет од 230 легла, а престојуваат 160 на студенти од земјава и странство. Објектот кој е на атрактивно место во центарот на Охрид нуди апартманско сместување. На Факултетот за туризам и угостителство се одржа промотивна средба за Erasmus Plus програмата на Универзитетот Свети Климент Охридски од Битола. На средбата беа споделени искуства од студенти корисници на програмата. Голем интерес кај студентите за користење на бенефитите кои ги нуди Erasmus Plus програмата. Според професор доктор Ирина Петровска, координатор за Erasmus Plus програмата на Факултетот за туризам и угостителство од Охрид, досегашните искуства покажуваат дека студентите кои веќе ја оствариле оваа програма носат позитивни резултати. Тоа, како што вели Петровска, е многу важно во време на глобализација студентите да можат да слушаат сродни програми и наставни предмети на универзитети од Европската Унија. Имаме искуство од студенти кои минатата година гостуваа на универзитетите во Хрватска, каде што наставата слушаа на хрватски јазик, тоа им беше малку полесно, но исто така имаме успешни реализации на студенти кои гостуваа во Полска, во Словенија, исто така и оваа година исто имаме голема заинтересираност на студентите. Сепак, како што нагласува професор доктор Петровска, најважно за еден студент да може да се пријави за оваа програма е познавање на странски јазик. Англискиот јазик мора да се знае пред се за комуникативни основи, за да може да се слуша настава на странски јазик, бидејќи и колку да е сроден предметот, тоа мора да се слуша на странски јазик. Програмата пред се е наменета за студирање и стажирање кај студентите и за мобилност на академскиот кадар. Време трајањето за студентите се движи од 2 до 12 месеци, додека кај академскиот кадар тоа е пократок период од 5 работни дена. Програмата овозможува мобилност на студенти во држави со кои што Факултетот за туризам и угостителство во рамките на универзитетот има подпишано Erasmus Plus договори. Ова е убава можност и студентите и наставниот кадар да реализират некоја мобилност и да видат како се изведува наставата на некој од европските универзитети. Наскоро се очекува да бидат објавени резултатите за изборот на студенти и академски кадар за инната академска година 2017-2018, чиј што повик заврши во февруари. Инаку денеска на Факултетот за туризам и угостителство се одржа промотивна средба за Erasmus Plus програмата на Универзитетот Свети Климент Охридски од Битола, на која освен промотивна презентација беа споделени искуства од студенти и корисници на програмата. На иницијатива и покана на директорот на друга основна школа од Целје, Збратимено училиште со основното училиште Григор Прличе, професори по физичко и здравствено образование од Охрид од 23. до 26. март беа во организирана посета во Словенија. Охридски професори по физичка култура и здравствено образование деновиве престојуваа во Република Словенија, каде што црпеа искуство од словенечкиот образовен процес. Во рамки на тридневниот престој, тие беа гости на Факултетот за спорт во Словенија. Бевме на покана на директорот на Факултетот за спорт да се запознаеме со нивните услови, со нивните капацитети со кои што располага Факултетот за спорт. Верувајте ми дека, бидејќи доаѓам од оваа фела, бидејќи сум директно инволвиран во образовниот процес овде во Македонија, можам слободно да кажам дека
имаме одредени квалитети, но можеме многу да научиме од нивните достигнувања, од нивните залагања и во спортот, но и во науката како основен принцип за високи резултати. Ка видовме одредени квалитети кои што се надевам и во наредниот период дека ќе ги преточиме во нашите идеи и предлози кои што ќе се преточат во образовниот систем. Охридските професори по физичка култура нивниот престој во Словенија го искористија и за присуство на светскиот куп во ски скокови во Планица, Крајнска гора. Бидејќи тоа беше приоритет да ја посетиме Крајнска гора, со оглед на тоа дека ние и за мене лично можам да кажам, а предпоставаме дека за повеќето од колегите дека не можеме да се сретнеме никаде најблиску, освен во Словенија, бидејќи е специфичен спорт кој што изускува најразлични и подготвителни и технички услови за реализирање. Искрено да ви кажам, јас во моје лично име и предпоставам од сите колеги, бевме така возбудени дека ќе гледаме некој настан од светски ранг во соседна Словенија. Дел од искуствата и идеите што ги донесува охридските професори по физичко и здравствено образование ќе ги имплементираат во Охрид. Според најавите на професорот Маријан Бошалески, кој работи во Бирото за развој на образованието во Охрид, наскоро децата со посебни потреби ќе бидат вклучени во спортот и спортските активности. Продолжува битката на Националниот парк Галичица против пустошењето на шумите. Во координирана акција вчера е фатен албански државјанин со товарен добиток и моторна пила како краде дрва. Вработените во Националниот парк Галичица во координирана акција и со помош на службите на погранична полиција и шумска полиција вчера извршија контрола на делот каде што се најчести кражбите на дрва во паркот на границата со Република Албанија. При ова акција беше фатен албански државјанин која преминал границата и навлегол во просторот на Република Македонија во длабочина од околу 2 километри. Фатен е во дејство на кражба на дабово дрво и пустошење на шумата, при што кај него е пронајдена моторна пила, како и товарен добиток, со кој требало дрвата да ги пренесе во Република Албанија, информираат од управата на Националниот парк Галичица. Престапникот е приведен од страна на македонските служби, при што му се одземени добитокот и моторната пила. Постапката е предадена на соодветните служби за преземање понатамошни дејства. Поради постоење на основи на сомнение за сторено казнено дело бесправно градење, секторот за внатрешни работи од Охрид поднесе кривична пријава против 47-годишниот БТ од Охрид. Пријавениот како инвеститор без одобрение за градба и спротивно на законот за градење издадено од надлежен орган, бесправно изградил семејна куќа од 5+1 кат на улицата Аџи Мустафа во Охрид. Во текот на февруари оваа година овластен градежен инспектор од одделението за инспекциски надзор при општина Охрид извршил инспекциски надзор и со записник и потврдил дека се работи за бесправно изграден објект спротивно на законот за градење.